Голем број кочански компании се вклучени во проектот Учи паметно, работи стручно, што значи дека првите чекори за усогласување на училишните програми според потребите на економијата се насочени во правилна насока, констатираше министерката Мила Царовска денес во Кочани. Навистина ми е задоволство што денеска може да видам дека во ова училиште, Лјупчо Сантов во Кочани, има голем интерес од компаниите за заедничка промоција на ново отворените дуални струки или класови, кои што ќе бидат во наредната учебна година. Во оваа насока, училиштата Лјупчо Сантов и Гошо Викентиев се подготвени за прием на ученици во 6 стручни паралелки. Во овој момент може да се пофали дека во наредната учебна година 2021-2022 година ќе настапи со хемиски лабораториски техничар, за кој што уште сега гледаме дека интересот е побуден, како и бизнис администратор, кој што се надобрзува на економски техничар. Средното општинско училиште Гошо Викентиев за наредната година ќе распиша конкурс за 10 паралелки. Од тие 10 паралелки 3 се од дуалното образование и тоа за профилите електротехничар и енергетичар, електроничар за телекомуникации и техничар за машинско производство. Според кочанскиот градоначалник Николчо Илиев, иднината на стабилната економија започнува со стручните училишта. Секако дека компаниите кои се тука покажуваат дека овој е правиот начин на стварање на кадри кои се во интерес на компаниите и кои на вистина во иднина ќе обезбедат полесен пристап до добро платени работни места, а на компаниите ќе ја овозможи да имат квалитетна работна сила која ќе произведува квалитетен продукт и конкурентен продукт на изострените пазари. Од друга страна, за правилниот избор, учениците од страна на државата ќе бидат стимулирани. За да целото ова го поттикнеме и да ги насочиме учениците, Министерството за образование и наука и владата на Република Северна Македонија за сите дуални паралелки и тригодишните нудат стипендии од 3.500 денари за 9 месеци или во периодот на образование.